Еднаш најава за денешната визита, односно темата за која што ќе зборуваме во овие следни час и половина, зборуваме за најчестите заболувања на мочниот меур, посебно ставајќи акцент за да ги дознаеме сите важни информации околу карциномот на мочниот меур. Причините, ризик факторите, симптомите, дијагностицирањето, лекувањето, третманот, терапијата, препознавањето навреме на сето она што ќе значи навремено и успешно лекување за понатаму. На оваа тема денеска во визита разговараме со доктор Александар Мицковски, специјалист хирург-уролог од клиничката болница Џибадем Систина. Добар ден и добре ни дојдовте. Благодарам на поканата. Поздрав до сите гледачи. Драго ми е што има вакви иницијативи од телевизиите за да се поголема популација се анимира и еден значаен дел од патологијата, од болестите се покријат, анимираат пациентите и едноставно донесат до амбулантите кај лекарот. Така и оние важни информации и пораки од страна на вас, докторите, да бидат упатени токму на вистинското место. Преку ваквите емисии можеме да опатиме поширока популација, бидејќи никогаш не знаеме со каков здравствен проблем можеме да се соочиме. Ако нешто веќе поднаучиме, ќе знаеме и како да реагираме првично. Доктор Мицковски, карциномот на мочниот меур, рековме ќе ги споменеме и останатите заболувања, оние најчестите, ама да почнеме со сетова. Колкава е застапеноста? Каков е соодносот меѓу мажите и жените? Инаку одма уште на почеток да кажеме дека за жал нема бенигни тумори на мочен меур. Ако некој се слушни, види, пошто скоро сите ординации сега имаат ехо и гледаат, може да биде виден, каже може да е бенигно, не може. Значи нема бенигни тумори на мочниот меур. Тоа е еден од ретките органи кај што сите тумори се малигни тумори. Тоа е еден од најчестите карциноми, особено во машката популација, каде што после зазема трето место. После белодробниот карцином и карциномот на простата зазема трето место. Инаку инциденцата на негово појавување е 2 до 8 ново појавени случаи на 100.000 жители годишно. Што значи е доста чест карцином, многу сериозен во смисла дека може да прогредира, да даде метастази и така натаму, и затоа е битна оваа емисија да апелираме да навреме се открие. Така. Се зголемува ризикот со возраста, на која возраст најчесто се јавува на возраст над 50 години, меѓутоа од лично искуство сме оперирали и многу помлади пациенти, така да таа бариера е веќе изгубена. Тоа е интересно да се напомене во овој воведен дел дека заедно со белодробниот карцином се единствените 2 карциноми каде што е докажана директна поврзаност со пушењето. Значи, како најчест етиолошки фактор или ризик фактор за појава на карцином на мочен меур е пушењето. Кај сите останати тумори велиме да, добро е да не пушите затоа што може да е ризик фактор, но тука директна поврзаност. Студии е покажана директна поврзаност, во над 40% успева да се докаже со студијата директна поврзаност. Пациентите кои што се пушачи со околу 20 или повеќе цигари на ден носат 7 пати поголем ризик да заболат од карцином на мочниот меур во однос на останатата популација. Така и веројатно искомбинирано и со другите дополнителни ризик фактори. Има и дополнителни ризик фактори. И зошто почесто машката? Од прилика е 2% кај женската, 8% негде кај машката популација. Зошто? Затоа што мажите повеќе работат во индустријата и се почести пушачи. Голем ризик фактор покрај пушењето е испарливите органски растворувачи и анилинските бои. Значи во индустријата кај што има испарливи органски растворувачи, исто така е сигнификантен ризик фактор и може да биде предиспозиција за појава на тоа, на карцином на мочниот меур. И како
Ризик фактор секако мора тука и генетиката да спомниме, затоа што е лоциран генот на 9-тиот хромозом кој што мутира и таквата мутација на генот ги прави подложни таа популација, може би се здрави, никош нема да заболат, меѓутоа ги прави подложни на редовни контроли, ако ништо друго, за да не се појави манифестен карцином или ако се појави да се улови во рана фаза. На време да биде откриен. Значи, овие луѓе кои што се во таа ризична група треба да бидат повнимателни. Пушачите, оние кои што работат во детектиран генот, има своје име и презиме. Да, текстилна индустрија, така, да. Сега околу симптомите. Она што е најважно, како може ли да се препознае и дава ли симптоми? Многу едноставно. Значи, 80 до 90% од пациентите со безболна хематурија, значи хематурија која што нема останати симптоми. Хематурија е крв во мокрача, во урината, да. Значи, крв во урината, без други симптоми како печење, често мокрење, болки при мокрење, покачена температура, ослабен млас и така натаму, во 80 до 90% од случаите е аларм и значи дека треба да бараме и исклучиме тумор. Значи, ние како лекари, кога ќе слушниме имам крв во мокрачата, или на лабораторија, се вика макроскопска хематурија или крв во мокрачата, или на лабораториски анализи се најдат... Која што може да се види, така и самиот пациент. Да, на биохемиска анализа на урината се најде, тоа е за нас аларм. Значи, прво што ние како уролози помислуваме, дека негде треба да најдеме или исклучиме дека нема тумор. Дај Боже да е другите 10 до 20%, али тоа е главниот симптом. Тоа е основниот симптом, нешто друго пропратно или придружно има ли? Пропратни симптоми веќе во напредната фаза може да го блокира вливот на уретерот во мочниот меур и да даде бубрежни болки. Затоа е битно да се отиде на доктор и да се види. И други симптоми во главном и да нема, може во покасна фаза веќе кога ќе даде метастази во коските да има коскени болки, што е веќе касно за жал. Веќе е напредната фаза, да. Напредната фаза во која што и онколошкото лекување не многу помага. Така, кога ги споменавте причините и ризик факторите, нели наследниот фактор, пушењето како главен и основен ризик фактор, типот на професијата и работата, каде што споменавте луѓе кои што работат во тие гранки на индустријата, дали повторени инфекции, воспаленија, цистити и ред други работи, камен во бубрек, во мочен мел, може исто така сито тоа да биде се еден од ризик факторите, хронична иритација, било да е некое странно тело, камен и така натаму, може да предизвика метаплазија, тоа е процес на промена на карактеристиките на епителот, и потоа неоплазија. Неоплазија е нешто синоним со карцином. Така. Диагнозата, поставувањето на диагнозата како основна постапка или процедура или најдобра која што открива? Е доста брза. Ова е еден од туморите кој што брзо се диагностицира. Прво да започнеме, кога ќе дојде пациентот со една обична урина и уринокултура. Ако се исклучи бактериска инфекција, во мокрачето најдете маса на еритроцити на крв, одма ве асоцира на нешто дека оди кон тумор. Би следел ултрасонографски преглед на уринарен тракт, каде што ќе се види една пролиферативна маса во мочниот меур, еден израсток, така најпросто да кажеме, во мочниот меур. Тогаш сме веќе уште поубедени. Апсолутно идат во предвид и современите диагностички методи како компјутеризирана томографија, магнетна резонанца, интравенска урографија, за да се прикаже тој израсток, меѓутоа сето тоа на крај мора да резултира со оптички преглед на внатрешноста на мочниот меур, што се вика цистоскопија. Значи, со специјален инструмент кој што се вика цистоскоп,
во нашата болница тоа кој имаме можност со анестезија во салите за амбулантни интервенции, безболно се влегува во мочниот меур, се лоцира туморот и се проценува неговата големина, делот од мочниот меур, што го зафаќа за да може потоа да се планира операција, дали се работи за голем, мал тумор кој ќе ни треба крв или не, едноставно да биде подготвен. Стадиумите, фазите, како што ќе се открие, со што да се продолжи. Потоа следи тоа откривање на стадиумите и она што во народот ние го викаме стадиуми, а пациентите најчесто прашуваат до каде е стигнал. Значи, тоа е стейджинг, стадиум или стейджинг. И уште една битна карактеристика е градусот или грейдинг на туморот. Ќе почнам од градусот, поедноставен е за објаснување. Постојат 3 степени: G1, G2 и G3. Значи, тоа е вродена карактеристика на туморот, значи неговиот вроден малиген потенцијал, колку е тој инвазивен. G1 е најмалку инвазивен, G3 е најмногу инвазивен. Значи тоа е негова карактеристика, не е тоа до каде стигнал, па да речеме G3 е трет стадиум, не. Тоа е негова карактеристика и колку е инвазивен. И врз база на тоа ја планираме и контролата постоперативно и тоа што се дава и превентивна терапија, ќе зборуваме во терапијата, со инстилации на лекови во мочниот меур и така натаму. Битен е и градусот на туморот, али градусот на туморот го добиваме после отстранување туморот и патохистолошка анализа. А што значи стейджинг или одредување на стадиум на туморот? Стадиум на туморот се одредува меѓународно, тоа е унифицирано по системот ТНМ. ТНМ значи тумор, Т значи тумор, Н значи нолци или лимфни јазли и М значи метастази. Т стадиумот има неколку подгрупи. Така, за да можеме убаво да го објасниме тоа, време е за вестите во 11 часот, па подетално ќе ни ги кажете сите тие работи веднаш по нив. Ја гледате визитата на доктор Александар Мицковски, специјалист хирург-уролог од клиничката болница Џибадем Систина. Доктор Мицковски, откако ќе се постави диагнозата, се прави оперативниот запад. Се прави цистоскопија. После тоа, така? Тоа е финална индикација, веќе е виден тумор, буквално као со голо око, значи со оптички инструмент. Истиот преглед може да биде документиран, снимен на CD, на камера и така натаму. Се постава индикација за операција, се планира дали треба крв, крвни деривати, се оди на анестезиолошки преглед, сите оние неопходни подготовки. Операцијата, ако може во прилог сега, како така да го погледнеме и она што ни го донесовте, па да го искоментирате и да го видиме, така? Со метода која што се вика трансуретрална, да сеќа ќе следи, трансуретрална ресекција на мочниот меур. Што значи трансуретрална? Тоа значи дека се користи природниот отвор, значи уринарниот канал, да со специјален инструмент ресектоскоп се влезе во мочниот меур под контрола на око или на монитор или на двете. Се врши ресекција на мочниот меур, дали со биполарна, монополарна електрична струја, лазерски, зависи кој во која болница работи и каква апаратура располага. Ова што го гледам во моментот е токму еден карцином на мочен меур. Ова е ресектоскоп инструментот кој што врши дел по дел ресекција на еден така умерено голем тумор на мочен меур, карцином. Целиот, како што гледате, тој има
карфиолас изглед, може да биде на тесна и на широка база. За нас е многу полесно кога е подалеку од отворите на уретерите, за да тие не се повредат. И целова изваден материјал кој што останува во мочниот меур, потоа со шприц се вади надвор и се упатува на патохистолошка анализа, за да може комбинирано со радиолошките методи, како што се компјутеризираната томографија и нуклеарната магнетна резонанца, се добие слика во кој стадиум е болеста. Тоа е оно до каде стигнал. За да се знае како да се продолжи понатаму. За да се планира натамошниот тек на лекувањето. Тој систем е универзален и преку тој ТНМ систем комуницираме ние докторите преку цел свет. Значи тој е унифициран за цел свет. Што би офаќало Т? Т значи тумор и содржи неколку подкатегории. Т0 значи дека тумор не може да се открила метастаза, а тумор во бешиката се уште не е докажан. Значи, случајно се открила метастаза и не е докажан. ТИС или инситу, како кратенка стои тоа, ТИС, тоа значи дека туморот е инситу, значи се уште е локализиран на епителот, на слузницата на мочниот меур. Потоа Т1 се, како одиме натаму, се полоши и полоши. Т1 значи тумор кој што покрај на епителот опфаќа и субепителното сврзно ткиво. Значи малце оди подлабоко и се уште се број до Т1 за површени типови на тумор. Од Т2 влегуваме веќе во слој кога во група кога туморот продира во мускулен слој. Значи на мочниот меур си има слој мускул кој што се вика детрузор, и имаме Т2А каде го зафаќа површниот слој од детрузорот и Т2Б кој што го зафаќа подлабокиот, уште подлабоко, и тогаш веќе сме далеку посериозни и тогаш веќе туморите се класифицираат како инфилтративни. Значи овие до Т1 беа површни, Т2 А или Б без разлика се веќе инфилтративни, Т3 веќе има продорни надвор од серозата на мочниот меур, за да Т4 има зафаќање на околните органи, кај женскиот пол тука би била матката, вагината, кај машките простата, зидовите на карлица и така натаму. Тоа е веќе Т4 стадиум. Така, откако ќе се направи една операција, може да се направи да има потреба и од следен оперативен запад? Токму тоа сакав да го докажам, само да го довршам ТНМ системот. N стои за nodes, тоа значи лимфни јазли. Стадиум на лимфните јазли. Тој може да биде NX, ако воопшто нема евалуација на лимфните јазли, N1, ако има зголемен лимфен јазол, меѓутоа со големина до 2 сантими, N2 е големина на лимфни јазли од 2 до 5 сантими и N3, пак одиме према полошо за жал, лимфни јазли како пакет со големина над 5 сантими. И останува, значи, ТНМ, уште М стадиумот, кој што значи или М0 дека нема метастази, или М1 дека веќе има далечни метастази, не во локорегионалните лимфни јазли, туку далечни, најчесто се то хепар, бели дробови, коски, што е и најлошо. Кога сето тоа ќе се сумира. Значи овај ТНМ систем се прави план што понатаму. Како ќе се продолжи за пациентот, што ќе се одбере како начин на лекување? Доаѓаме во делот на терапија. Ако се покаже дека е површен тип, значи до Т1 стадиум, кој што не инфилтрира во мускулатурата на мочниот меур, значи по новата класификација ги викаат папиларен, уротелен, неинфилтрирачки карцином, тогаш
доволна е трансуретралната ресекција. Потоа се оди на контроли, цистоскопски контроли на 3 месеци. Затоа што туморот на мочниот меур има таа лоша карактеристика да се повторува. Може не на самото место или на самото место на операција, меѓутоа може и на друго место, кога веќе еднаш се појавил, има тенденција на повторување. Да се фати на време, кога веќе еднаш е опериран и во најдобар случај имаме одговор од патологот дека е ограничен на тест стадиум, нема позитивни жлези, нема далечни метастази, тогаш остануваме на цистоскопски контроли еднаш на 3 месеци. Кои мора да се прават за да може да се открие на време. Првата и втората година така, после се проречуваат на 6 месеци, али тие се доживотни. Што воопшто не е нешто инвазивно, тоа е 10 минути една цистоскопска контрола, ништо страшно. Али ако пребрзо се повторува или рецидивираат, значи повторувањето на туморот го викаме рецидив. Значи ако рецидивира туморот и покрај тоа што бил површен, ако премногу често рецидивира, покрај цистоскопијата тие водичи налагаат и инстилација, значи ставање, убризгување на лекови директно во мочен меур преку тенок катетер. Зошто? Затоа што е докажано дека 2 лека, едно е БСЖ вакцината, припремена за интравезикална апликација, значи апликација во мочен меур, и митомицин С, тоа е хемотерапевтско средство, прилагодено повторно за интравезикална апликација, покрај оперативниот зафат, значи се повторил туморот, пак се оди на ова трансуретрална ресекција, што ја видовме и што ја гледаме сега во моментот. Меѓутоа, постоперативно се оди со апликација на тие хемотерапеутици или БСЖ вакцина, од прилика со неколку проценти подобри резултати дава БСЖ, апликацијата на БСЖ вакцината. Зошто? Затоа што тие го зајакнуваат имуниот одговор, локалниот имун одговор на мочниот меур и го намалуваат процентот од рецидиви во некои студии до 80%. Да не се повторуваат. Да не се повторуваат, да, и до 80% со БСЖ апликација. Ако се примени тој long maintenance протокол, значи долг протокол на одржување, има краток и долг протокол. Краток, ќе бидам јас краток. Значи краткиот протокол опфаќа 6 последователни недели, секоја недела по една апликација и тука завршува приказната. Меѓутоа, ако видиме многу тумори, некојаш наоѓаме и по 5, 6, 7 расфрлани, ние сме свесни дека до следната контрола пак ќе имаме рецидив. И мора некако тој малиген голем потенцијал на мочниот меур да го модифицираме. Тоа модифицирање со таа апликација, тогаш одиме со тој долг протокол. Тој долг протокол опфаќа исто вака, еднаш неделно 6 недели и потоа еднаш месечно во првата година. Тоа не ја изоставува потребата од цистоскопии, затоа што и покрај оваа превенција, која што ги активира те хелпер лимфоцитите, на група од лимфоцити, значи го појачува, го засилува имуниот одговор на самата бешика, на самиот мочен меур, сепак може да се јави рецидив. Меѓутоа во 80% помалку, го намалува ризикот. И со овај лонг или maintenance протокол кој што трае една година. Една процедура која комплетно и буквално се опфаќа се што треба да биде по прилог на пациентот. За неинфилтративни тумори. Така. Гледачите веќе очекуваат да ги вклучиме со своји прашања, да ги слушнеме нивните прашања за да го добијат советот токму од доктор Александар. Со ова се покривме до површните тумори. Сега одиме кон тие длабоки или инфилтративни. Да ги слушнеме гледачите, па ќе продолжиме со нашиот разговор. Добар ден, повелете. Добар ден, Биле. Добар ден. Ве слушам. Поздрав до доктор Мичковски, јас сум оперирана од него пред 5 години така, од леокоплакија.
Добро. Вака сега пак уште 3 пати сум оперирана горе од доктор Сабричев и ја имам болки, не така како порано, страшни болки, до докторот Мицков му кажувам, ама одам горе, имам ама болката се издржува, ама се пием лекове, имам, ми се јави таква болест, некоја мешано, сврзана хивна болест. И он ми вика, и ми правеше цистоскопија сега пред 2 недели, имам црвенело лочка на бишиката. И он вика, не може од тоа да боли. Не ме боли многу, ама ме боли. Он ми вика дека ме болело таа болест што ми се јави. Мешано, вака чекај да прочитам, доктор Мицковски. Да, ве слушам. Мешано сврзано кивна болест, М13 има точка 0. Он вика... Не знам леукоплакија. Така, да, еве, доволно е ова, доктор Александар, така што го слушнавте. Ви благодарам за јавувањето. Тоа не е тумор, тоа е една промена која што се јавува при рецидивни цистити, настанува метаплазија или не карцином на мочниот меур. И леукоплакијата некогаш во ретки случаеви, ако има многу болки пациентката, се решава исто трансуретрално. Инаку тоа не е карцином на мочниот меур. Така. Ако има болки, ако веројатно затоа сум проверил да не има повторување на леукоплакијата, ако нема повторување на леукоплакијата, тогаш може би болките се од нешто друго, ако уринокултурата е стерилна, ако нема знаци за воспалени, ако има знаци за воспалени, сигурно ќе сум и дал вака не барем јас не ја слушнав да се представи, инаку ако била пред 2 недели ќе се сетев. Малку подолг период веројатно, да, на почеток и не успеавме убаво и да разбереме, меѓутоа мислам дека од поодамна и операцијата направена така. Во секој случај повторно преглед или да се види од каде ако била оперирана, дошла на преглед, нема рецидивна болест, веројатно и бил предложен некој антибиотик за да се смират болките, ако не видиме леукоплакија, нема што да оперираме кога нема што. Така, да. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден, повелете. Добар ден, Добар ден. Јас се јавам во врска за исто во бишиката, имав повред на ногата, деволангет 2 месеца, имав уградена катетер. 2 месеца не може да станувам и затоа ме уградеа катетер. А ако го извадеа катетер после 2 месеца, осетив од бишиката малку тако крварење, и мокрачата осеќа печење неколку дена. И пиев палирни и се мачкав, осеќа си многу печење на вагинално, надворешно. И се мачкав клим ганистен. Дали тоа нешто опасно, а не сум испитала мокрача, не сум умоќна уште да одам до лабораторија за да испитам мокрача. Тоа, дали тоа нешто опасно или не, сега не осеќам ништо. На бишиката се ми е добро. Добро, ви благодарам. Ќе добиете совет и препорака барем што следно да направите. Да, ако ви е добро се во ред, катетерот е сепак страно тело, кое што може да провоцира такви иритативни симптоми, како совет следно кога, ако сега е добро, не мора да брза, меѓутоа кога ќе е во можност да дојде да се провери уринокултура, да не има некоја инфекција, и колку што слушнав, неколку дена палин, е апсолутно недоволно да може да се повтори таа инфекција и така натаму, пошто рече дека не е во можност морално, а нема симптоми, прва прилика сепак треба да се направат такви прегледи и испитувања, така? Уринокултура и ехо, да видиме да не нешто има посериозно, пошто рече и малку крв имала, да видиме едноставно нејзиниот уролошки статус. Така. Да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден и за вас, повелете. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме. Ало, добар ден. Да, веќе сте вклучени во визита, повелете. Се јавувам од Гевделе. Од Гевделе? Да. Добро. Јас сум опериран 2001 година во обител од простата. И сега, пред
пред 3 години почна по-често пати да одам по надвор, по мокрење. И пред 1 година бех во Струмица на уролог, ми даде таблети Аводарм и Танис. Нешто по-добро беше, али малко ми сметеше на таблетите за срце. Сега, во оваа година дојде еден очтип уролог. Ми даде алвоген. Алвогенот кога пиев ми правеше сметња долу и ме болеше негде на просек, как да наречам долу на кај простата, и мокрењето ме се зголемуваше повеќе. И морах да пием корнам. Корнамот ме очистуваше. И после неколку дена, кога прекинав тоа алвогенот, и пием сега корнам. Имам 2 пати, најредко 2 пати долам ноќе по надвор. А дали е добра јачината на млазот? Па има добра јачина, а ноќе некогаш нормално, некогаш не баш има, али има нормално. Дали ви направи ехо на простата, измерат колку грама е сега? Ехо во Скопје бех. Колку грама е сега простатата? Колку грама, не знам, кажам негде имаше не можам сега да се сетам, али чисто Скопје порано беше во Битолбек пред 2 години и прави оти сака да го оперират, ама оти не можам од срце да издржам и не ми дадоа. Така, врз основа на ова што ни го кажавте, доктор Александар, што треба или може да се направи следно, да се провери состојбата или што значи? Треба да се види дали таа простата колку е голема, дали прави симптоми, дали им го нарушува квалитетот на живот, ако е задоволен со оној квалитет кој што го има со терапија. Не значи дека секоја простата треба да се оперира, поготово ако има коморбидити како што се срцево заболување, али ако има после измокрување сигнификантно количество, значи значително количество на остаточна мокрача, има лош квалитет на живот, слаб млаз, ноќно мокрење, голема простата, кај што не очекуваме подобрување со терапијата, ќе се припреми кардиолошки и ќе се оперира таа простата. Не е проблем. Така, добро. Во продолжение гледаме реклами. Не ми звучеше дека е некој престарен човек па да не може да се оперира. Сепак има современи болници. Ќе се согледа убаво ситуацијата и состојбата во која што е. Состојбата и кардиолог, ќе биде вклучен и анестезиолог. Ќе се даде проценка дека може да се оперира инаку. Не би. Така. Гледаме реклами во продолжение, но останете со нас, веднаш по нив продолжуваме со денешната тема во визита. Продолжува денешната визита на доктор Александар Мицковски, специјалист хирург-уролог од клиничката болница Џибадем Систина. Доктор Мицковски, наред се најтешките и најкомплицираните форми на карцином на мочниот меур, што во таквите случаи? 80% од туморите на мочниот меур во време на првата диагноза спаѓаат во групата на овие површни. 20% во време на првата диагноза од старт се инфилтративни, со тоа што и од овие површните 10 до 20% можат да прогредираат од површни во длабоки. И тоа не само да рецидивираат, значи да се повторат, туку и да прогредираат во повисок степен, односно да станат инфилтративни. А 20% од старт се инфилтративни, што опфаќа еден сериозен пристап, тоа е веќе сериозна хирургија. Потребно е сериозно испитување на здравствената состојба и издржливоста, затоа што е тоа долга операција. Се работи за операција при која што треба да се радикално извади мочниот меур, заедно со завршниот дел на уретерите на мочните канали, заедно со простатата, семените везикули и
комплетна дисекција на лимфните јазли во крлицата. Потоа се прави резервоар од црево, се спушта дел од цревото на местото каде што била бешиката, тоа е долга операција. Па во едниот крај слепо се затвара и се стават уретерите, се реимплантираат, значи двата уретери, и после зависно од каков била позицијата на туморот, или се прави деривација на мокрачата, на урината на кожа во вид на стома или уростома, или поретко има услови да сето тоа се формира резервоар и се поврзи со мочниот канал и да празнењето сепак оди по некој природен пат, меѓутоа тоа не е она нормално уринирање, сепак тоа се тешка група на пациенти и затоа сакам да апелирам да не се дојде до тој степен стадиум или до таа фаза. Да, затоа што и површните прогредираат. Не само што рецидивираат, се повторуваат, туку и прогредираат во повисок степен ако не се прават редовно овие цистоскопски контроли. Затоа бараме редовно, додека се мали да ги решиме туморите, дали плюс со БСЖ терапија или не. Така. Да не се дојде до инфилтративен. Ако од старт добиеме инфилтративен, тогаш следи радикална цистектомија. Хистопатолошкиот наод од оваа втора операција ќе ни ја каже состојбата дали има зафаќање на лимфните жлезди, на околното масно ткиво, продор во простата, во семени кесички, и ќе не насочи дали покрај ова цела радикална долга, да речем, тешка операција и за пациентот, нормално и за докторот, нити сакана, да речеме, нормално. Никој не сака така. Тоа е мутилантна операција, да има што помал број. Меѓутоа, кога се мора се работи и зависно, ако има продор во лимфните јазди, во околното масно ткиво, тогаш е докажан со студии бенефит ако се даде адјувантна, значи последователна хемотерапија со цитостатици, оние венски, сега нема каде бешика, па во мочен меур да се стават венски, цисплатини, гемзар, тоа е протоколот кој што е се уште валиден на сите онколошки институции, одделенија, клиники, па и во Систина, кој што го продолжуваат просечното преживување после таа радикална цистектомија од 2,4 години на 4,6 години, што не значи тоа е некој просечно, нека нема некој што ќе живее 10 години или ќе почине од нешто друго, не од мочен меур, сепак е возрастна популација, не се млади луѓе. Така. Ги кажавме сите важни работи што се однесуваат на карциномот на мочниот меур, за ризик факторите и симптомите уште еднаш на самиот крај ќе повториме за да знаат луѓето кои што се во ризична група посебно да внимаваат. Пред да ги вклучиме гледачите, би сакала само кратко и за циститите да споменеме, ама оние што се повторуваат, што се хроничните, кои што ги мачат долго време и долги години. Тие се повторуваат во посебно женската популација. Зошто женската? Затоа што женската уретра или мочен канал е многу кратка и многу полесно микроорганизмите од надворешната ова генитална ареја површина може да продрат во мочниот меур. И почести се тие рецидивни цистити кои што ги доведуваат до лудило женската популација, ги има и кај мажи, меѓутоа најчесто се тие како простатити, цистопростатити. Значи тие имаме мажите еден орган плюс тука, тоа е простатата, која што ја прави уште потешко за лекување. Меѓутоа ако смека и хроничните цистити, еве од мене еден апел да прво да не се лечат сами, прво почнуваат сами, одат во аптека и бараат цитерал или одат кај матичниот, напишете ми цитерал, затоа што не ми го дават без рецепт. Второ, тоа не е правилно лекување. Ако има изразени симптоми, поготоа ако се повторуваат над 2 пати годишно, тоа е критериум да еден цистит се
класифицира како хроничен. Или ако трае подолго време, од 10 до 15 дена, или ако се повторува повеќе од 2 пати годишно, тој се класифицира веќе како хроничен цистит. Тогаш веќе постои протокол, исто така влезен во сите смерници или гайдлайнси кои ги добиваме и од Европска уролошка асоциација и од Американската уролошка асоциација, протокол за лекување на хронични цистити. Значи, не сум го смислил јас, многу попаметни луѓе од мене го смислиле, треба само да го применувам. А за жал во нашава република ретко се применува. Обично бегаат луѓе, докторите од тие пациенти, тие се изнапатени. Пробале еден антибиотик, пробале друг, ќе одат во амбуланта, ај сега пробај трет, ај сега пробај четврт и вечно се со симптоми, никој сериозно не се зафаќа да ги евалуира и повторно и прекумерно користење на антибиотици, така, и тогаш се создава и резистентен сој на бактерија, од некоја обична ешерихија коли ќе се створи мултирезистентна ешерихија коли, може да се накалеми псевдомонас, клепсиела пнеумонија и ред други стварно вирулентни микроорганизми. Вистинската терапија токму за овој проблем, да се одбере и да се применува колку време колку што е потребно. Да, со оглед на времето кој што ни остана, ќе гледам да бидам што пократок. Така, многу јасно. Време доволно и немаме, а гледачите веќе чекаат да постават прашање. Ајде да одговориме на нивните прашања. Накратко, се избира, затоа што сите овие антибиотици кои што ги знаат сиве овие гледачи што чекаат и слушаат, веќе ги земе најчесто користените, може да се надоврзите. Амоксиклав, цитерал, кој друг? Флексид и така натаму. Тие се сите антибиотици, зинат и така натаму. Сите тие се антибиотици кои делуваат на се. Ако имате воспаление на грлото, ќе ви дадат пак амоксиклав. Ако имате воспаление на мочен меур, пак ќе ви дадат амоксиклав. Ако имате воспаление на синуси, пак ќе ви дадат евепанцев, да речеме. Меѓутоа тие делуваат на се. И а овде ни е потребно целно, така да имаме една терапија точно за циститот. Затоа што идејата на лекување на хронични цистити не е да се искомбинираат 300 антибиотици, да се менуваат антибиотиците. Тие смерници точно налагаат дека треба 2 недели да се дава тераписка доза и до тоа на еден стар добар антибиотик кој што се вика нитрофурантоин или фуролин, кој што 100% се излачува преку урината. Значи не ги атакува другите системи па да ја збриши цревната флора па пациентот нонстоп да има проливи, затоа што идејата на лекување на хронични цистити е тоа што пошто долго постојат и терапијата да биде нешто подолга. А ако дадете вие подолго од овие силни антибиотици, ќе збришат и цревната и вагиналната флора, ќе се накалеми кандида и тогаш сме стигнале до никаде. Се комплицира многу состојбата, така. Идејата е првите 14 дена да се дава нитрофурантоинот, тој од 100 мг 4 пати на ден, значи на секои 6 сати. И тоа оди 2 недели, и тоа е тераписка доза. После тоа се оди со профилактичка или превентивна доза. И таа профилактичка или превентивна доза може да се продолжи до 3 месеци. И затоа е битно да не делува на другите системи. Паралелно со тоа се дават и лекови кои што се мускулни релаксанти. Се имаме и на нашиот пазар и најсовремениот лек солифенацин од таа група, кој што го има од 2 компании, кој што служи како мускулен релаксант и го олабавува мускулот на бешиката, кој што на мочниот меур, кој што заради рецидивните воспаленија и така е згрчен, контрахиран. Паралелно со антибиотската терапија се дава и мускулен релаксант. Се советува и начин на живот. Да се избегнува. И во исхраната може да се сменат некои работи и има свое влијание, нели, во подобрување на состојбата. Значи, луто, жестоко, зачинето, премногу солена храна, премногу зачини,
бибер, сето тоа смета, а многу смета и бањање во ладна вода, студени нозе. Да, тие кои што го имаат проблемот со циститот или на секоја промена на времето, се многу внимателни, ама повторно страдаат во некоја смисла. И се препорачува топли купки, значи ако имаат када во када 20 минути пред легнување, тоа се е лето, меѓутоа циститите се најчести зима. Да пред легнување 20 минути испиење во топла просторија во долниот дел на абдоменот на стомакот, загреано, дали ќе е електрично перниче, дали ќе е термофор или нешто слично. Како било начин кој што ќе го загрее, нели? Тој е начинот, значи не е начинот во мешање на сите можни антибиотици што ги има во аптеките. Туку вистинското нешто да се протокол, како да се лекува. Како да се лечи, да се има една идеја, план како да се лечи. Да ги слушнеме сега и гледачите, И само да напоменам дека вакви уринарни инфекции има и кај децата. И овој нитрофурантоин се дозира и кај децата по 1 милиграм на килограм. Значи е многу безбеден лек. Така, да. И е многу ефтин, за чудо. Што и многу битно, нели, оди во прилог на пациентите. Сакаат најскапиот лек, дека најскапиот е најефикасниот, можеби така, нели, помислуваме секогаш. А баш за хронични цистити не е баш така. Така. Добар ден за следниот гледач. Да го слушнеме вашето прашање, повелете. Ало? Да. Може да зборувам? Може, слободно. Видете, 1981 година имав камен во бубрек. Се острани тоа. После тоа, во 2002 ми го извадија бубрегот. Имав тумор. На истиот бубрек? Да, на истиот. Сега што се случува? Пред некој ден ми се створи хернија со болки. На местото на оперативниот рез? Да. Добро. Јас и после операцијата имав попуштена мускулатура. Добро. Значи, резовите се стретна еден лево, еден надоле. Так. Имав значи, попуштена мускулатура и се створи хернија. Так. Уште од тога. Што станува, мислам, сега понатака имав болки, се стегав со појас. Треба да се оперира хернијата со мрежа. Постојат мрежи со голема димензија, која цел тој појас каде што е резот и каде што е, али тоа е во доменот на дигестивна хирургија, се става мрежа. Постојат големи мрежи, не само за ингвинално. Се оперира хернијата, нема да имате болки. Многу едноставно е решението за проблемот. Така, она што треба следно да си побараат, нели, совет од дигестивен хирург. Така. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Да, ве слушаме. Дали сум во програма? Да, веќе сте вклучени. Се јавам во Откочени. Да опрашам поздрав до докторот и до вас во програмата. Видите, аз повеќе време, подолго период имам проблеми со простатата. Имам одено на уролог во Штип, а исто правам и испитувања ТПСА и ПСА. Резултатот од ТПСА ми е 5,77, а референтна вредност е 0,21 до 6,77. На ППСА резултатот ми е 1,18, а референтна вредност е 10 нано-ГМ нешто. Ало? Да слушаме одлично, да. И ноческа преку ноќта одам 2 пати до 3 пати на мокрење, а исто целата мокрача не ја испрлам, него прво еден дел, повторно после 10-15 минути уште еден дел. Молам докторот да ми каже што. Така, рековте се јавувате од Кочани, така? Од Кочани. Име и презиме. Добро. Вака сега, доктор Александар рече дека ќе додели еден бесплатен преглед за еден гледач, онаму каде што ќе процените дека е можеби малку нема да речеме сега комплицирана или тешка, зошто одбравте овој пациент. Значи еве само јас така да ги остави гледачот податоците, телефонскиот број за да можете да дојдете во Систина. Нема да ви е проблем, така? Се уште сте на линија? Во Систина, да? Да. Ќе дојдете, ќе одвоите еден ден, ќе ви кажеме кога докторот е тука, кога се враќа од одмор, за да може да се направи еден убав комплетен преглед. Нема да е само рутински, така? Зошто го одбрав овој гледач? Прво има доста изразени симптоми на тоа зголемување на простатата, меѓутоа такви има и лјадници. Меѓутоа,
тоа што ме наведе, тоа што има покачен туморски маркер, да баш него го одберам за тој бесплатен преглед. Ќе се направи едно комплетно испитување, уролошко со ехо, со се, за да се види прво да се исклучи дека нема тумор на простатата и ако се фати, тоа е рано фатен карцином на простата со 5-6 ПС, нормално е до 4 нанограми на милилитар, така да мислам дека овој пациент би имал бенефит од Така, тоа ќе се реализира во текот на месец јули, 2 недели не сте тука, ќе бидете на одмор, меѓутоа веќе од 27 сте повторно во... тука, али петок сум на работа, а пошто е покачен... И за овие 2 дена следниве да дојдат да дојдат петок, утре ни е оперативен ден, во петок ако може овај гледач да дојде, пошто има туморски маркер повисок, така, што порано да се види што порано да го видам пред да... Така. Добро. И остави податоците во режија, ние ќе ви го дадеме името и презимето, телефонскиот број, ќе се исконтактира, ќе исконтактирате и ќе се договорите. Понеделник на 27 2 недели. Така. Мора да се мора да одморат и докторите. Секако. Добар ден за следниот гледач. Во секој случај уште двајца уролози, мојот ментор и учител професор Лековски, доктор Даниел Петровски се во Систина, така да стално за сите оние кои што имаат потреба нормално да се направи преглед. Да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден, повелете. Ало. Да, веќе сте вклучени во визита, повелете. Добар ден. Поздрав до вас и до гостинот. Ви благодариме. Ме интересира информативно да ми кажете доктор се по телефон малку незгодно може, ама имам на пример многу нејасно ве слушаме. Јас се извинувам, ќе ве замолам уште еднаш накратко, да не успеваме убаво да разбереме, па да за честено станување за мокрење ноќе, мислам околу 2 пати мислам ноќно се случува тоа. Ноќно време околу 2 пати? Не, да, ноќно време 2 пати така се случува. Добро. И ослабен млад на мокрење. Добро. Па ме интересира дали тоа, а во јануари месец има проверка за бубрези на ЕКО и исто ми е провери простатата уредна е дека во правилна форма. Не може да е уредна, треба колку грама е, колку остаточна мокраќа после мокрење. Никогаш на ехото не се пишува е уредна. Се пишува колку е грама, дали е хомоген паренхимот и дали останува урина после измокрување. А освен ова како испитување што е направено? Треба следно нешто да се нема маркер, ве гледате, нема маркер. Така, да. За да процениме што понатаму, дали треба конзервативен, дали примате некоја терапија? Не примам никаква терапија, мислам, јас случајно беше за простатата покрај бубрегот, што проверував за камен на бубрег дали има. И наводно правилна форма има простатата, дека. Не ве разбрав каква форма? Правилна форма дека има. Правилна, да. Ајде, за да не изгрешиме некаде, имаме некакви мали потешкоти и проблеми, не можеме убаво да ве слушнеме и да ве разбереме, за да не се даде погрешен совет или препорака. Она што е најсигурно да се направат и други испитувања. Преглед кај уролог, ние доделивме еден бесплатен, толку се можностите кои можеме. Може да закаже, да дојде, да се испита тоа и гледате, нема никаква терапија, може сите симптоми ќе се повлечат. Даваме еден тест период од прилика 3 до 6 месеци, да видиме дека може со лекови ќе реагира, може ќе реагира одлично со лекови. Не секој што има проблеми со простатата па одма операција. Така, да. Добро, тука завршуваме со јавувањата на гледачите, во продолжение ги слушаме советите и препораките од магистер Илчо Захариев, кој што денеска зборува за благотворното дејство на липата. Добар ден, почитувани пациенти, добар ден, почитувани гледачи. Денеска повторно со програмата на Канал 5, емисијата Визита, сме во вашите домови. Емисијата е навистина одлично концепирана. Доаѓаат врвни експерти, обработуваме многу интересни актуелни теми за заболувања кои се многу чести. И верувам дека сите оние совети кои ќе добиете преку оваа емисија и одговори на вашите прашања ќе дадат допринос да имате навистина подобро здравје. И мојата желба е како фармацевт, фармаколог да имате навистина одлично здравје. И затоа и денеска ќе зборувам за фитотерапијата и можноста да користиме лековити растенија за да го подобриме нашето здравје. Да не забораваме дека векови наназад лековитите растенија одиграле голема улога за зачувањето на здравјето на нашата нација.
Благодарение на лековитите растенија нашиот народ опстојал, а вековните искуства околу примената на растенијата се пренесувале од генерација на генерација до ден денеска. Денеска, благодарение на науката, на современите лаборатории, докажавме дека голем дел од тие растенија навистина се лековити и се потврди оправданост од примената на овие растенија векови наназад од нашиот народ. И денеска ќе опишеме едно многу важно, актуелно лековито растение, затоа што не смееме да го пропуштиме периодот, вегетациониот период кога треба да набереме чаеви. Значи, растенијата и чаевите се берат во точно одреден временски период, ги сушиме, да ги имаме доволно, да ги искористиме во зимскиот период. Денеска ќе зборувам за липата како чај за секојдневна употреба. Липата или латинското име е Тилија кордата, значи растение кој го има во голем број на вариетети, и нашиот народ липата ја знае како украсно растение кој ги украсува нашите паркови, булевари, најдобрите дрвореди се со липа. Секаде се култивира, но некаде има самоникната, значи во големи планински комплекси, и да кажем дека западноевропските земји посебно ја ценат липата, посебно цветовите од липа, затоа што имаат навистина широка примена во подобрувањето на здравјето. А само на почетокот да кажем дека има народи во Европа кои користат чај од липа традиционално, како што англичаните го користат индискиот чај, и докажуваме дека тие се најдолговечни. Значи, чајот од липа делува биостимулативно. Значи, од липата го користиме цветот со дршката, тоа е битно да се знае. Значи, липата има насекаде, расте некаде до 1600 метри надморска височина, и за мене е значено дека во месец јуни, на почетокот јуни, почнува цветањето на липата. И сега тоа е период кога сите љубители на чајвите почнуваат да ја берат, и овде е мојата препорака дека цветовите од липа треба да ги берете само на чисти места. Никако во градските средини. Најмалку препорачувам да ги берете, да го берете чајот покрај сообраќајници или покрај индустријски капацитети, бидејќи ако тоа го правите, липата е голем абсорбенси на токсични материи и можно е дека тој чај, наместо да делува, преку абсорбцијата на токсични материи да има дури штетно дејство во вашето здравје. Втората препорака е, почитувани пациенти, кога берете чај од липа, не сечете ги гранките, туку внимателно наберете ги самите цветови со дршката, без да ги уништувате растенијата, бидејќи липата сепак представува украс на природата, а рековме дека таа го почистува нашиот воздух, а воздухот представува исто така еден добар и најдобар природен лек. Значи, во месец јуни ги береме цветовите, внимателно, нежно ги ставаме во кошница, на чисти места, значи, и тоа по убаво сончево време. Ако времето е влажно, не го берете чајот. Нема да го постигнете правиот квалитет. Вие ќе пиете топол напиток, но нема да има фармаколошко дејство, односно лековито дејство. Берењето нека биде во временски интервал некаде меѓу 10 и 14 часот. Кога ќе ја наберете липата, пристапете кон брзо сушење. Сушењето мора да биде на сенки, проветрени места или во сушара на температура од 35 до 40 степени. Никако не ја сушате липата на сонце. Сушењето ќе заврши кога ќе се кршат многу лесно рачките, односно дршките на самиот цвет. Тогаш ако тие се кршливи, тогаш ќе заврши сушењето, значи има помалку 12% влажност. Со берењето и сушењето треба да зачуваме природната боја, арома, вкус, мирис и лековитост на липата. Чајот од липа трае 1 година, значи секоја година треба да наберете нови количини. Хемискиот состав на липата е целосно проучен и веднаш да кажам дека тоа представува едно од најбезбедните растенија. Значи липата во себе содржи етерно масло некаде до 0,1%. Има флавониди, тоа се многу значени материи. Има мала концентрација на гликозиди, има сапонозиди, слузи, органски киселини, минерални материи, има витамин А, има витамин С. Значи гледаме дека најголемата квалитетна материја е етерото масло, во кој има на материја фарнезол, и таа материја му дава голема лековитост. Од хемискиот состав можеме да заклучиме дека липата е максимално безбедна, нема штетни материи и може да се дава секој ден и на деца, и на жени, и на возрастни, и на пензионери, и тоа е чај за секојдневна употреба. Значи нашиот народ векови наназад го користи чајот од липа како чај за секојдневна употреба, бидејќи со неговото примање се подобруваат одредени параметри на нашето тело, посебно имунитетот. Да истакнам дека чајот од липа има навистина голема лековитост. Прво се користи за лекување на респираторни заболувања, значи во зимскиот период, кога ќе нападнат вирусите и бактериите, кога ќе дојде до појава на растика, на грип, на одредени респираторни заболувања, со силна сува кашлица, пиенето на чај од липа ќе доведе до намалување на воспалението, до подобрување на имунитетот, ќе дојде до намалување на спазмите, ќе го олесни дишењето и секако дека лекарот ќе препише своја терапија, но користењето на чај од липа навистина ќе помогне да полесно се преброди заболувањето.
Исто така мора да кажам дека секојдневното користење на чај од липа може навистина многу да влие да го подобрите максимално имунитетот, да не дојде до заболувања, и ако дојде до некоја настинка, да речеме, ако дојде до појава на грип, ако дојде до појава на некој друго заболување, тоа ќе се појави во една поблага форма, со помали симптоми и нема да имате последици. Втората важна особина е на липата што таа представа силен диафоретик. Значи липата предизвикува потење. Бидејќи ги активира потните и лојните жлезди, таа е детоксикатор, го чисти телото. Значи, ако вие сакате на некој начин да ја намалите телесната температура, преку потењето тоа ќе се постигне. Ако имате настинка со покачена температура, ако имате некој белодробно заболување со покачена температура, примањето на чај од липа ќе доведе до ширење на крвните садови, до зголемена активност на потните и на лојните жлезди, ќе дојде до намалување на телесната температура. Истовремено да кажам дека ширењето на крвните садови доведува до подобрување на циркулацијата на екстремитетите, на раците и на нозете. Липата делува како силен биостимуланс. Тоа што го реков на почетокот дека одредени народи, а интересно е во северна Италија, во областа Јужен Тирол, значи тоа е на границата со Австрија, највеќе долговечни луѓе кои достигнале да речеме 90-100 години има таму, и интересно е дека таму традиционално се собира липа и секој ден се пие чај од липа еднаш до 2 пати. Ако рековме дека представува детоксикатор, го чисти телото, а делува биостимулативно и ја подобрува циркулацијата, но не само циркулацијата на екстремитетите, циркулацијата на мозокот, можеме со задоволство да кажеме дека тоа представува навистина одличен природен стимуланс и извороден природен лек. Нормално дека липата ја подобрува функциите на бубрезите, значи делува диуретично, ја зголемува значи елиминацијата на сите оние материи кои се непотребни на телото, и таа функција навистина може да биде стимулирана со користењето на липата. Исто така да кажем дека нашиот народ навечер чај од липа ја користи како седатив за смирување. Значи ако сте малку надразнети, ако сте нервозни, ако имате немирен сон, напите се на чај навечер од липа со малку мед, ќе имате и мирен сон, брзо ќе се смирите и ќе имате навистина добри ефекти. И уште една особина има липата, а тоа е дека е добар спазмолитик. Значи ако имате да речеме некој спазам во стомакот, дали како последица некој заболување на желудникот, како последица на заболување на 12 палечното црево, тенкото црево, дебелото црево, чајот од липа навистина поволно ќе влијае. Сега да кажем дека липата, рековме дека е чај за секојдневна употреба, но таа влегува во комбинирани медицински чаеви микстури, кои се користат значи за градни заболувања, чаеви за подобрување на имунитетот, чаеви кои треба да кои делуваат биостимулативно, чаеви за подобрување за против настинки рековме, чај за подобрување на бубрежната функција, и верувам дека за подобрување на циркулацијата, и да кажем дека во многу национални фармакопеи таа е официјален лек. Значи едно од најценените лековити растенија, и верувам дека после оваа моја емисија сите ќе сватите дека липата треба да биде составен дел на секоја домашна аптека. Кои лекови може да ги направите во домашни услови поштовени пациенти? Прво да кажем дека фармацевската индустрија изработува лекови во кои влегуваат екстракти од липа, но вие во домашни услови може да направите барем 3 лека. Прво може да направите чај. Чајот од липа се припрема како инфуз, се припрема секој пат свеж. Значи наутро ќе завриете 300 мл врела вода, ќе ставите една супена лажица цветови од липа, треба да ве кисне 15 до 30 минути, процедете, заставете го со мед, испите го одеднаш. Тоа може да го направите и на пладне и навечер. Некои пациенти липата ја вријат, но вријањето не смее да биде повеќе од 2 до 3 минути, затоа што со вријањето ќе испари етерното масло и ќе се намали лековитоста. Инаку да кажем дека липата може да се користи со години, без пауза, бидејќи нема штетни ефекти, но ако ја користи да речеме за терапија на настинка, ако ја користи да речеме како биостимуланс, ако ја користи за лекување на градни заболувања, доволно е да користи некаде 5 до 10 дена. Од липата може да направите тинктура. Тинктурата се припрема во однос 7:5. Значи 50 грама липа се става во една тегла, се залива со 250 грама разбршен алкохол или ракија со волуминска концентрација од 40 до 50%, кисне 10 дена на темно место, се меша секој ден 2-3 пати, 11-тиот ден се процедува, имате лекови стабилен година дена, 3 пати по една кафена лажичка за сите они индикации кои ги спомнав. И мора да кажам дека липата се користи за припремање на медицинско вино. 30 грама липа се става на литар квалитетно црвено вино, стои 30 дена на темно место, се промешува секој ден неколку пати, после 30 дена се процедува, се зема 2 пати дневно по 50 мл, како извороден биостимуланс и средство за подобрување на циркулацијата. Секако дека во домашно услови може да направите медицински мед. Медицинскиот мед ќе го припремите со 50 грама смелена и ситнета липа, значи цвет од липа, во фин прашок, додавате килограм ливадски мед,
додадете сок од лимон, најмалку од еден исцеден лимон, измешајте го во еднолична смеса, 3 пати дневно по една кафена лажичка за подобрување на имунитетот и за лекување на настинки. Липата е безбеден чај, нема несакани реакции, нема контраиндикации и затоа мојата препорака до вас е нека биде секојдневен ваш пријатен напиток и ваш пријател. До наредната емисија, поштовани пациенти, ви посакувам да имате навистина многу здравје. Од господинот Илчо Захариев ќе ги слушнеме веќе и во утрешното издание на Визита. До крајот останува кратко време. Што да запамтиме од сето она што денеска ни докажавте? Како главни, најважни take home messages би ги издвоил: престанете да пушите, ако зборуваме за оваа тематика. Така, карциномот на мочниот меур, за да ги избегнуваме ризик факторите. 7 пати поголем ризик, престанете да пушите и тоа подхитно. Второ, ако работите во индустрија каде што имате контакт со бои и испарливи органски растворувачи, носете заштитна облека, маски и така натаму, за да не бидете директно во контакт со тие испарливи органски растворувачи и тие амини кои што го зголемуваат ризикот од појава на карцином на мочниот меур. При секоја појава, дали микроскопски на лабораториски испитување или макроскопски, сами ќе видите во урината црвена боја, јавете се подхитно кај уролог, затоа што шансите да се открие карцином на мочен меур или на горните уринарни патишта е 80 до 90%. Така, рано препознавање на тие симптоми, она што е најважно, нели? Секогаш велиме да ги знаеме причините, ризик факторите и симптомите, многу е побезопасно крварењето ако е пропратено со симптоми. Може да е симптом на циститис, еден јак, па во склоп на тоа печење, често болно мокрење, да има и малку крв во мокрачата. Меѓутоа, безболна присуство на крв во мокрачата тоа е веќе многу поопасно, алармантно. Ако веќе се диагностицира тумор, да биде во установа лекувањето со извореден патолог, каде што има еден заокружен круг, да биде во голема институција, што има заокружен круг од уролог, патолог и онколог. Така, за успешно потоа да се продолжи да се спроведе лекувањето и терапијата. Ви благодарам што ни бевте денеска на Визита. Ви благодарам на поканата. Со задоволство ќе гостувам. И следен пат, секако, да. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на Канал 5 телевизија. До 17 часот не излегувајте од дома доколку немате некоја важна или значајна обврска, бидејќи денеска температурите се на 40 степен. Веќе сме во жолта фаза. Препораките од лекарите, почитувајте ги, да се разладувате постојано, да пиете течности, да бидете во простории каде што е по-нормална температура. Останете во добро расположение, се гледаме утре повторно 10 минути до 11 часот со нова Визита и нова тема.